120 жители на село Трстија ќе ги менуваат своите лични документи наместо да се водат на село Трсино како досега. Конечно, со донесувањето на општ акт за селото, својата документација ќе можат да ја водат на име на село Трстија. Трстија е првото село во општина Виница за кое се донесува ваков документ, бидејќи за него досега немаше никаква урбанистичка документација. Со општиот акт, границата на опфат за наменски зони и сообраќајна поврзаност е 25,17 хектари, во кое е предвидена изградба на куќи за индивидуално домување, како и локации за производство, дистрибуција и сервиси. Со предлог одлуката за општ акт за село Трстија, која беше донесена на последната седница на Советот, се дефинирани сите постојни влезни и излезни правци во селото и неговата сообраќајна поврзаност со поширокото опкружување. Се дефинира пристапот до градбите и начинот на решавање на стационарниот сообраќај, кој треба да е во согласност со Правилникот за стандарди и нормативи за урбанистичко планирање. Меѓутоа, доколку не е обезбеден колски пристап до парцелата и ако инвеститорот не може сам да го обезбеди, не може да се утврдат и услови за градба. Утврдувањето на условите за градба на објектите во рамките на утврдените наменски зони во графичкиот приказ се врши според конкретните услови на лице место, одредбите на оваа одлука која ја донесе Советот, Законот за просторно и урбанистичко планирање и подзаконските акти кои произлегуваат од истиот закон, велат од Одделението за урбанизам во Виница. Инаку, од селата во Виничко кои се пребројуваат 15-тина, досега урбанистички план е донесен само за село Јакимово. Сите останати имаат стари планови или општи акти кои веќе не важат.